Како што знаете, изминатиот период ВМРО-ДПМНЕ промовираше кампањата „На Македонија и треба твојата идеја“, каде што претставници од ВМРО-ДПМНЕ, тимови од функционери, но и претставници од Унијата на млади сили се во поход низ целата држава по трибини да заедно со граѓаните, со младите, ги исцрпат идеите и ја креираат најобемната, најкомплексната, но и воедно најдобрата изборна програма која што ќе биде претставена за парламентарните избори во 2016 година, која што треба да ни ја донесе новата изборна победа. Денеска тимовите 2 и 3 од Унија, со претставници од Унијата на млади сили, се заедно со младите од Босилово и од Струга и заедно со нив дискутираат околу потребите кои што ги имаат, идеите кои што може да се имплементираат во изборната програма. Додека опозицијата и СДСМ го црпат својот лидер блиску тука од Муртино, ние ги црпеме идеите буквално од секое место, од секој млад човек. Денеска сме во Босилово, кое што важи за помало рурално место, но тоа нам не ни пречи да сме тука заедно со младите и да ги собереме нивните идеи, кои што нормално издржаните ќе бидат имплементирани во новата изборна програма. Спојот на искуството од постарите, но воедно енергијата и креативноста од помладите, ќе резултираат со најдобрата програма во 2016 година, која што, како што знаеме од претходните мандати и претходните години, сето она што сме го оставиле и запишале во програмата, сме го реализирале, но не само тоа, туку и повеќе од тоа, многу проекти кои што исто така не биле внесени во изборната програма, подоцна биле слушнати од граѓаните, биле реализирани дали од централната или локалната власт. Она што мене посебно ме радува и ми е драго, наназад, откако почна оваа кампања „На Македонија и треба твојата идеја“, се собрани над 5500 идеи, дали вака заедно со граѓаните на трибини или преку електронскиот пат, можеби на штандовите. Тоа ни дава до знаење дека граѓаните навистина имаат идеи и сакаат да ни ги презентираат нам како партија кои што подоцна ќе ги спроведиме. Оние кои што не стигнаат денеска да присуствуваат на оваа трибина, може своите идеи да ги испратат по електронски пат на idea.vmrodpmne.org.mk, но и да ни ги испратат по имејл адресата која што беше отворена специјално за оваа намена, idea@vmrodpmne.org.mk.